Почитувани гледачи, продолжуваме понатаму со денешново издание на емисијата Дневна соба. Во студиово имам 20 гости, со едниот ќе разговарам, вториот не знае да зборува, но ќе го краси нашето студио. Мој гостин во денешново издание на емисијата Дневна соба е господинот Доне Тодоров, заштитник на птици, грабливски и природни реткости. Господин Тодоров, добар ден и добре дојдовте во нашата Дневна соба. Како се чувствувате? Супер. Имате многу интересна птица со себе. Зашто станува збор? Тоа е Асиотус, мој латинското име, и некостреден ушес був, доста болезна птица тука на нашите простори. За жал, веќе доаѓа во таа птица веќе на изумирање. Така. А вие постоите за да не се случи тоа, за да ги заштитите овие птици. Многу ретко занимање, многу ретка љубов. Морам да замислам, бидејќи станува збор за птица грабливка. Еве, мора да носите ракавица за да ја држите оваа птица. За неја ќе позборуваме малку подоцна, се надевам дека премногу гледа во вас, не знам зашто не гледа во камерата за гледачите да ја видат убавината на овој сега малку вознемирена, бидејќи малку е вознемирена пред камерите, има и трема. Еве, можеби вака ќе направиме. Ајде да видиме. Ете го. Ето така, добро.
Видовме дека станува збор за прекрасна птица со портокалови очи, многу интересни. Добро, ајде да се вратиме на вашето хоби или што ли е, малку подосна за ова. Од кога се занимавате со ова работа и од кога датира таа љубов кон птиците? Веќе јас со тоа се занимавам цели 17 години. Тука некаде од мојата 15-та година. Јас и моето семејство пред се. Инаку во правниот промет, веќе мислам во правниот свет фигурираме, постоиме како здружение под името Bold Eagle, Haliaetus leotocephalus, за заштита на птиците грабливки и природните реткости. Така. Колку време постои тоа здружение? Од 2009 година. Од 2009 година, значи веќе 2 години. Да, по вина морам да го спомена на мојот прекрасен пријател Авдо Исмаилов и неговиот син Енес Исмаилов. Јанис Исмаилов. Добро. Сега има многу љубители на кучиња, на мачиња, на вакви работи. Како тоа птици грабливки? Од каде тоа? Види вака, тоа е нешто Кога беше тој прв контакт ваш со птиците грабливки? Тоа беше пред цели 17 години. Да? Ќе го спомнам популарниот таксист Томи Урка. Тој во една кутија со еден друг човек носеше 2 соколи. Сега тоа е, значи, интересно кај сите соколари, еден поглед во живот и го менува буквално цел живот. Браво, браво. Тоа не е ни хоби, не е ни бизнис, тоа е нешто што, знаете, ни ние самите не можеме да го одредите што е. Начинот на кој, значи, ние ги гледаме тие животни. Јас веќе учам можеби толку 15 до 17 години учам за нив и пак не сме проучили цела материја, бидејќи тие се премногу специфични. Така. Премногу специфични и можем да кажем дека сум еден од ретките во цел свет. Така? Да. Во Струмица нема како вас. Струмица во Македонија се ретки. Има соколар, значи уште еден Наско, Атанас Динев. Да. Но тој е соколар. Јас повеќе се одредувам, значи, на хуманата страна. Да. Хуманата заштита баш на тие птици, бидејќи тие се од преголемо. Значи, ве замисли, овој буф, Асиотус, со неговиот пар годишно јаде околу 3000 глувци, а замисли само еден глувчец јаде минимум 50 грама жито. Сега сметај колку е тоа полезно животно, колку полезна птица. Може би гледачите забележуваат дека имаме блиц во студиото, имаме еден фотограф кој овој наш разговор го регистрира. Тоа ќе им затреба на луѓето од здруженијето. Здруженијето, господине Тодоров, има многу интересно име. Станува збор за латинско име? Да. Така? Да, Bold Eagle, Haliaetus leotocephalus, тоа е по белоглавиот орел, што значи нашата цел ќе биде постигнана, додека ние го донесеме белоглавиот орел да го размножуваме тука, нашата пространствена република Македонија. А до тогаш, додека да стигнеме до тоа значи многу работа. Да, јасно, но она што јас го знам дека белоглавиот орел го имаше во Македонија, некаде во пределот на Демиркаписко, тука таа Демиркаписката клисура. Тоа веќе скроз во изумирање од, како ти кажем, несовесното тровење демек на волците. Тие овчарите, значи, стават троени овци, за волци се тројат, значи на тој начин слегува белоглавот и другите, бидејќи Фалко перегринус, сивиот сокол и јастребот кокошар, Аципитер гентилис, тие се ловци и фајкеци. Фајкечи од јастреб глувчар, ботео, па се до сур орел или белоглав орел, сите спаѓаат во класата на маршојаци. Така, добро. Ајде малку околу целта на постоењето на вашето здружение. Колкумина сте во тоа здружение? Па за жал, целата активност паѓа на мене, пошто јас како најдобар познавач на таа материја. Така. Инаку